Со поддршка на УСАИД, Словачката асоциација за надворешна политика и Европското движење во Република Македонија, се одржа првата конференција на Националната конвенција за Европската унија, двегодишен проект кој ќе работи во областите земјоделие, социјални политики и вработување, законодавство, човекови права и правосудство, слобода и безбедност. Кај нас поддршката на граѓаните е исклучително висока, дури и порасна во периодот од последниве неколку месеци и веќе е некаде околу 80%. Тоа храбри, но и прави огромна обврска. Ова е позитивен момент за оваа земја, бидејќи сме виделе во последните 5-6 месеци многу напори за вашата земја, која инвестира многу во иднината на оваа земја, што кажува јасно дека не гледате други алтернативи, освен европската перспектива за вашата земја. Националната конвенција за Европската унија е еден вид форум на кој законодавната, извршната и представници од судската власт и останатите институции ќе разговараат на едно место за реформите необходни за интегрирање во Европската унија. Овој проект и нашето учество во него е знак на нашата посветеност на Америка за посилна Европа. Не сте сами во овие тешки прашања. Европската унија е подготвена, останува подготвена да ви помогне да ги имплементирате реформи. Ваква форма на организација имала и Словачка, за која поранешната американска државна секретарка Олбрајт рекла дека е црна дупка во Европската унија, за по 7 години да стане член на истата таа Европска унија.